Започнуваме едно подземно патување. Денес се спуштаме длабоко под земја. Чекор по чекор низ старите скали на рудникот. Ќе вкусиме вода од подземното изворче и на крај солената црква. Се уште сме над земја и тешко е да се поверува дека веднаш после овој влез ќе се спуштиме 135 метри под земја. Од тука се изгледа обично. Луѓе, редици, групи што чекаат, ништо посебно, но токму тоа е најинтересно. Од едно толку едноставно место влегуваме во свет кој нема никаква врска со тоа што го гледате сега. Полека се движиме напред и секој чекор не носи поблиску до делот, каде што навистина ќе почувствувате колку е посебен овој рудник. Само што ќе влеземе, се менува. Тишината, светлината, мирисот, па дури и воздухот. Од овој момент, кога обичното исчезнува и започнува вистинското подземно доживување. Сега навистина започнуваме со спуштањето. Скалите се долги и малку стрмни, но движењето е лесно и стабилно. Од секој следен чекор чувствуваме дека навлегуваме подлабоко во рудникот. Тука температурата е пониска, воздухот е посвеж, а просторот е мирен и тивок. Ѕидовите се едноставни и бетонски, што покажува дека овој дел од рудникот е направен само за практична намена. Интересно е што колку подлабоко се спуштаме, толку повеќе се менува целата атмосфера. Се е поразлично од тоа што го видовме горе на површината. Иако сме на почетокот, веќе може да се почувствува дека долу има многу повеќе да се открие.
Во овој дел се прикажани неколку сцени од секојдневието во рудникот. Ставени се фигури и предмети за да се добие подобра представа како изгледал просторот. Се е поставено многу едноставно и брзо може да се забележи што точно сака да се прикаже. Овие делови се направени за посетителите полесно да разберат како било организирано овде долу. И навистина, кога гледаш одблиску, се станува појасно. Ајде да кажеме малку нешто повеќе за рудникот Величка. Овој рудник е еден од најстарите во Европа и работел непрекинато од 13-тиот век, се до 1996 година, кога завршила експлоатацијата на сол. Во тој долг период биле изградени километри тунели и многу подземни сали, а денес целиот рудник изгледа како вистински подземен град. За да се стигне до подземните нивоа, се минуваат околу 800 скали, а првиот дел од спуштањето има 380 скали во спирала. Рудникот достигнува длабочина од околу 327 метри, иако посетителите разгледуваат само дел од тој огромен простор. Во внатрешноста има и сали со терапевска клима, кои се користат за луѓе со астма, алергии и други респираторни проблеми. Солената атмосфера има многу поволно дејство врз дишењето, па затоа Величка е позната како место каде што се прават подземни терапии. Во состав на комплексот има и хотел Гранд Сал, каде што посетителите можат да престојуваат ако сакаат подолг и покомфорен престој. Така што Величка не е само рудник, туку место каде што историјата, здравјето и туризмот се спојуваат на едно место. Овие делови се направени за да можеме подобро да замислиме како изгледал животот под земја. И морам да признам, изгледаат импресивно.
Продолжуваме надолу по скалите и веднаш како се спуштаме, воздухот станува поладен и навистина може да се почувствува дека сме длабоко под земја. Во овој дел убаво се гледа како солта природно се насобира под зидовите. И кога ќе се осветли вака, изгледа како да е покриено со кристали. Овде некогаш се собирала вода богата со сол, која ја користеле во рудникот. А тука е едно од малите подземни извори. Водата е природно солена и веднаш се чувствува колку е силна. Интересно е што ваквите извори со векови биле дел од работата во рудникот. И еве е најубавата просторија во целиот рудник, црквата Света Кинга. Оваа сала е ископана целосно од сол, подот, зидовите и скулптурите, се е рачно изработено од рударите, што ја прави навистина посебно. Со ова место е поврзана и најпознатата легенда за Света Кинга. Кога Кинга требало да се омажи за полскиот принц, таа побарала нешто што ќе му користи на целиот народ – сол. Во тоа време солта била многу вредна, па незиниот татко, унгарскиот крал, и подарил еден од најголемите солни рудници во Унгарија. Кинга отишла во рудникот и како знак дека овој прстен го носи со себе во Полска, го фрлила својот прстен длабоко во рудничкиот бунар. Кога подоцна овде, во Величка почнале да копаат, рударите во првата голема грудка сол го пронашле токму незиниот прстен. Затоа полскиот народ верувал дека таа ја донела солта во земјата и поради тоа црквата е посветена на незиното име. Денес во оваа сала се одржуваат венчавки, концерти и различни церемонии и важи за највпечатливото место во целиот рудник Величка. Ви благодарам што останавте до крај и што бевте дел од ова подземно патување. Не заборавајте да се претплатите, да оставите коментар, да кликнете лайк и да го споделите видеото. Во наредното видео ве носиме на едно посебно место во Полска. Се гледаме наскоро.